Почитувана претседателке, гости, колеги медиуми. Значи, сега само накратко, сѐ со цел да ја поддржам мојата колешка Габриела во иницијативата и да би дал мое кратко видување и образложение зошто господинот Боре повеќе заслужен за да го добие тоа, според мене, скромно признание во споредба со неговото дело. Значи, како спортски работник, познавач на ракометот, доколку не знаете, јас само можам да надополнам Габриела и да кажам дека господинот Боро во текот на својата кариера е единствениот битолчанец кој играл за југословенската репрезентација и беше дел од репрезентацијата на Република Југославија во 87. година на Светското првенство. А потоа господинот Боро беше капитен на македонската репрезентација на Светското првенство кој играше Македонија во 99. година во Египет и беше дел од составот на во 98. година кој учествуваше на Европското првенство во Италија. А после неговата кариера, господинот Боро беше човек, борец, ентузијаст, човек кој се занимаваше понатаму со спортот како ракометен тренер, ракометен педагог и психолог на многу генерации. Низ неговите раце, низ неговата школа поминаа многу млади луѓе, се задоволија со духот на ракометот и со духот на спортот. Затоа ќе ве замолам сите едногласно да поддржиме оваа иницијатива и да напоменам дека тука навистина, како што кажа некои колеги, и сакаат да ни превртат некои работи, не се работи воопшто за политика, едноставно се работи за некое давање на признание во духот на спортот, во духот на делото и работата која го постигна еден прекрасен битолски спортист. Благодарам.